Се полни Дојран за викендите. Гости од регионот, но и од цела земја почнаа да пристигнуваат. Дождливата пролет ја одложува туристичката сезона на југот од државата, но ова не ги обесхрабрува дојранчани. Оптимисти се дека ќе има одлична сезона. Секако дека очекуваме старт на туристичката сезона, посебно за време на викендите веќе е исполнето и капацитетите и посетеноста е преголема. Меѓутоа, да, временските услови се такви какви што се и се надеваме дека со тек на времето ќе се управат и ќе почнат да се користат и ќе дојдат првите капачи, односно веќе вчера имавме и капачи кои што за прв пат ги видовме во Дојранското езеро оваа сезона, така да мислам дека сезоната е отворена и набрзо ќе почнат да доаѓаат што е можно повеќе туристи. Во градот се прават последните подготовки. И приватните сместувачки капацитети и хотелиерите почнуваат да примаат гости. Се завршува и со уредување на плажите долж крајбрежјето. Во моментов се расчистуваат последните плажи во Дојран. Годинава на туристите на располагање ќе им бидат десетина плажи од Николиќ преку Нов Дојран до Стар Дојран. Минатата година Дојран оствари околу 100.000 ноќевања.